Динаска се одбележаа 71 година од денот на загинувањето на борецот Вера Цири-Виритрина во Штипската детска градинка насловена по нејзиното име, со говор и полагање цвеќе на нејзиниот споменик, се оддаде почит за храбрата Вера. Почитувани присутни, името и херојското дело на Вера Цири-Виритрина ќе остане вечно врежано во историјата на нашиот народ. Затоа, токму денешното чествување и одбележување на 71 година од нејзиното загинување, го посветуваме на храбрата Вера Цири-Виритрина. Пригодна реч и рецитал за Вера Цири-Вири дадоа дечињата од градинката. Посеќаваме на храброста твоја, што се бореше за имината моја. За слава! За Македонија! Инаку Вера е македонска партизанка, учесник во НОП. Таа важи за многу добар инструктор со одлични организаторски способности. Вера за македонскиот народ го дала својот живот. Таа ни дозволила да биде убиена од рацете на непријателот, поради што се самоубила. Покрај вработените и децата од градинката, цвеќе положија представници од институциите во Штип и граѓански здруженија. Нека и биде вечна слава и благодарност.